на одлуката да се пријават за збор. Иако вчера парламентарното мнозинство реагираше на одлуката на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, тврдејќи дека ќе го блокира собранието со формирањето на 10 парламентарни групи, председателот на собранието Талат Џафери денеска не сакаше да предуцира сличен заклучок. Тој рече дека од формален аспект овој чекор е во ред, но од практична гледна точка е дискутабилен. Во формирањето 10 парламентарни групи Џафери гледа внатрешни проблеми во ВМРО-ДПМНЕ. Во контекст на одлуката, јас не можам да ја коментирам одлуката на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата која ја предводат за да формираат 10 пратенички групи и не сакам да прејудицирам која е нивната намера. Со нивното делување конкретно во собранието ќе покажат која е намерата. Ако се однесуваат како што се однесува вчера, тоа значи дека ќе користат, ќе искористат можноста низ тој принцип на барање по еден час пауза, која што во суштина координатор на пратеничка група или во негово отсутство замени координаторот има право да го користи во текот на денот, тоа значи дека во текот на 24 часа, 10 часа да имаат пауза. На прашањето дали ВМРО-ДПМНЕ со формирањето на парламентарните групи ја блокира работата на парламентот и дали ќе се промени деловникот, Џафери рече дека тоа е последен чекор кој треба да се направи, односно нема да дозволи последниот чекор да биде превземен прв. Џафери рече дека испратените списи од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ представуваат уште еден доказ дека тие го признаваат него за председател на собранието со оглед на тоа што му се обратија нему. Но координаторот на пратеничката група Илија Димовски го негираше ова, велики дека не му се обратиле на Талат Џафери, туку се обратиле до институцијата председател на собранието. Според Димовски, ова одлука на опозицијата е последица на игноранскиот однос на мнозинството. Негативниот однос од мнозинството и од владата кон пратениците од опозицијата е главната и основна причина зошто се одлучивме да формираме 10 пратенички групи. Да, на тој начин дополнително ќе имаме можност да дискутираме и подолго, и почесто, и повеќе пати, но дадовме доволен простор од 40 на дена. Симптомите, би рекол, се лоши за односот на владеачкото мнозинство кон нас и затоа ова е на некој начин добронамерно укажување, добронамерна порака, не е никаква закана. ВМРО-ДПМНЕ вчера се одлучи на досега невиден чекор во парламентот. Формираше 10 пратенички групи од досегашната една која броеше 51 пратеник. Со 10 координатори и 20 заменици координатори, тие практично ќе го диктираат темпото на работата на парламентот и преименувањето на една и друга точка на дневниот ред. Како последица во моментов, не може да се предвиди кога ќе бидат назначени подпредседателите на парламентот, а уште помалку кога ќе дојде на ред точката за смена на јавниот обвинител Марко Зврлевски и именување нов, нешто што владеачкото мнозинство сакаше да го направи многу побрзо.